ја изразуваме нашата огорченост во врска со изјавата на Насер Зибери, во која тој изјава дека кога ќе дојде моментот, ќе седне и ќе разговара со председателот Ахмети, но не за правата на граѓаните, туку за можноста за остварување на сонот да стане премиер, обраќајќи му се на председателот на ДУИ со зборовите председател, лидер, учител.